Другарчиња, здраво! Ова е карневалски викенд. Дали бевте на некој детски маскенбал? Или пак се подготвувате за детскиот карневал? Јас годинава имам многу добра маска. Немојте да се плашите ако ме сретнете. Ке бидам Баба Рога. А за да видите дека и Баба Рога може да се надмутри, ке ја видиме приказната за неја. Баба Рога. Си живееле маш и жена и имале само една ќерка. Еден ден жената заболела и умрела. Тажел незиниот маш тажел и еден ден решил да се ожени за друга жена. Новата жена не го сакала девојчето, па постојано го тепало, го карало и се мислела како да го убие. Еднаш таткото отишол некаде, а матијата му рекла на девојчето: «Оди кај сестра ми, твојата тетка, и побарај игли и конец, кошула да ти сошијам». А тетката била Баба Рога, дрвена нога. Не смеело девојчето да ја одбие матијата, па тргнало. Но пред тоа наминало кај незината вистинска тетка. «Добар ден, тето». «Добар ден, внучке, зошто си дојдена?» «Ме испрати матијата кај незината сестра по игли и конец, сакала кошула да ми сошија». «Добро е што пред тоа си дошла кај мене, внучке», и рекла тетката. «Еве ти една лента, малку путер, малку месо и парче леп. На патот ќе видиш една бреза, што во очите ќе ти се пика, а ти со лентата заврзија. Потоа една врата ќе шкрипи и нема да сака да се отвори, а ти неа со путерот на мачка ја. Потоа ќе најдеш на кучиња што ќе сакаат да те раскинат, а ти дај им лепче. Потоа ќе ти се појави една мачка што ќе сака очите да ти ги ископа, а ти на неа малку мевце дај». И се заблагодарило девојчето на тетка си и тргнала. Одела и стасала во шумата. А во шумата си стои една куќарка на кокошкини нозе, а во куќарката си седи Баба Рога, дрвена нога и платно ткае. «Добар ден, тето!» «Добар ден, внучке», одговорила Баба Рога. «Што ти треба?» «Ме испрати макејата да побарам од тебе игли и конец, за да ми сошие кошула». «Во ред, внучке, ке ти дадам игли и конец, а ти седни тука малку и поработи». Девојчето седнало до прозорецот и почнало да ткае, а Баба Рога излегла во дворот и рекла на својата слугинка: «Сега ке си легнам да спијам, а ти оди во бањата и избања ја, внука ми. Само убаво измија, зашто кога ќе се разбудам, сакам да ја изедам». Девојчето ги слушнало тие зборови и седи ни мртва ни жива. Кога отишла Баба Рога, тоа и се приближило на слугинката, па и рекла: «Драга моја, не ставај толку дрва, повеќе вода ставај, а водата гледај со решето носија». И подарила шамивче. Слугинката ја подгревала бањата. Баба Рога се разбудила и прашува: «Ткаеш ли, внучке? Ткаеш ли, мила?» «Ткаам, тетко, ткаам, мила». Баба Рога повторно легнала да спие, а девојчето ѝ дала на мачката парче месо, па ја прашала: «Мачко, сестро моја, кажи ми како да побегнам од тука?» Мачката пак и вели: «Она му на масата има едно шамивче и едно чешле. Земи ги и бегај што побргу, оти Баба Рога ќе те изеде. Таа ќе почне да те брка, а ти стави го увото на земја. Кога ќе слушнеш дека таа е во близина, фрли го чешлето и ќе израсне густа шума. Дури таа се пробива низ шумата, ти далеко ќе избегаш.
Ако га повторно ќе слушнеш дека е блиску, фрли го шамивчето и ќе се појави широка и длабока река. Ти благодарам, мачко, сестро моја, рекло девојчето. И се заблагодарила уште еднаш на мачката, го зела шамивчето и чешлето, та почнала да бега. Му се фрлиле кучињата и сакале да го одерат живо девојчето, а тоа им фрлило леп и тие ја пуштиле. Стасала до вратата, но таа почнала да шкрипи и не сакала да го пушти девојчето. Тоа го зело путерот и ја подмачкало вратата, та таа се отворила. Одеднаш почнала да шумоли брезата и да му се пика во очи на девојчето, а тоа и врзало лента на брезата. Брезата пак го пуштила девојчето. Трчало девојчето колку што имало сила. Бега и назад не погледнува. За тоа време мачката седнала до прозорецот и почнала да ткае. Ами не ткае, туку се преправа. Се разбудила баба Рога и прашала: «Ткаеш ли, внучке? Ткаеш ли, мила?» А мачката ѝ одговорила: «Ткаам, тетко, ткаам, мила». Влегла баба Рога во кутјарката и гледа девојчето го нема, а мачката седи и ткае. Почнала да ја кара баба Рога мачката: «Ах ти, мивке една! Ах ти, злобнице! Зошто го пушти девојчето? Зошто не му ги ископа очите? Зошто лицето не му го одра?» А мачката ѝ одговорила: «Јас тебе толку години ти служам, ти мене ни коска не си ми фрлила, а таа мевце ми даде». Истрчала баба Рога од кутјарката и им се нафрлила на кучињата. «Зошто не го искасавте девојчето?» Кучињата ѝ одговориле: «Ние тебе толку години ти служиме, ти сува корка не си ни фрлила, а таа лепче ни даде». Отишла баба Рога кај вратата. «Зошто не шкрипеше? Зошто го пушти девојчето?» А вратата ѝ рекла: «Јас тебе толку години ти служам, ти со вода не си ме полила, а девојчето со путер ме подмачка». Тргнала баба Рога кај брезата. «Зошто не му се пикаше во очи на девојчето?» Брезата пак ѝ одговорила: «Јас тебе толку години ти служам, ти мене ни со конче не си ме подврзала, а девојчето лента ми подари». Почнала баба Рога да ја кара слугинката. «Зошто мори сакато една не ме разбуди? Зошто ја пушти?» Слугинката ѝ рекла: «Јас тебе толку години ти служам и ни еден убав збор не сум добила, а таа мене шамивче ми подари и многу беше љубезна со мене». Почнала да вреска баба Рога, потоа седнала во аванот и тргнала да го лови девојчето. Со толчникот тера, а зад себе трагите со метла ги брише. А девојчето трчало ли трчало. Потоа застанало, се приближило до земјата и слуша како се тресе земјата. Баба Рога е блиску. Го зело девојчето чешлето, та го фрлило преку десното рамо. И одеднаш се појавила шума, густа и широка. Коренјата на дрвјата, земјата длабоко ја продираат, а врвовите облаците ги пробиваат. Се приближила баба Рога и почнала да ја гризе и да ја крши шумата. Гризе ли, крши ли, а девојчето бега. Поминало некое време, девојчето се приближило кон земјата и слуша како се тресе земјата. Баба Рога е блиску. Го зело девојчето шамивчето и го фрлило преку десното рамо. Во тој миг се разлеала река. Широка преширока, длабока предлабока. Дошла баба Рога до реката и од злоба почнала да шкрипи со забите. Не може да помине преку реката. Се вратила таа дома, ги собрала своите волови и ги однела кај реката. «Пиите, волови мои, сета вода до дното испиите ја». Почнале да пијат воловите, а водата во реката се иста останува. Се налутила баба Рога, легнала на брегот и самата почнала да пие вода. Пиела, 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 се дури не пукнала. А девојчето за тоа време бега ли бега. Вечерта се вратил таткото дома и ја прашува жена си: «Каде е керка ми?» Жена му пак му одговара: «Отиде кај тетка ѝ, требаше игли и конец да донесе, ама се задржа нешто».
се загрижил таткото, па сакал да тргне и да ја бара ќерка си. А во тој миг девојчето влетало дома сето задишано, воздух не може да земе. «Каде беше ќерко?» ја прашал таткото. «Ах, тате», му одговорила ќерката. «Макијата ме испрати кај незината сестра, а сестра е бабарога, дрвена нога. Таа сакаше да ме изеде, одва избегав од неа». Кога дознал таткото, толку многу се налутил, што со најпогрдни зборови ја избркал жена си од дома. А потоа си останал да си живее сложно со својата ќерка. Мојата другарка Ина ќе биде маче, ќе мјавка. Мјау, мјау. Многу е смешно. Може би ќе ја препознаете, ќе го глуми заборавеното маче. А во меѓувреме да ја видиме приказната за заборавиното маче. Здраво, мои умни другарчиња! Јас сум Логи, вашето верно моливче. Врзете се, полетуваме заедно во уште една нова авантура. Ке прошетаме низ многу далечни земји, замоци и кралства. Ке дзирнеме во волшебната шума. Ке научиме како доброто секогаш го победува злото. И ке полетаме со нашиот голем магичен килим. Тука сме да се забавуваме и да учиме со ликовите, кои живеат на страниците од најубавите детски сказни. Јас ке пишувам, а дедото ке ви раскажува. Заборавеното маче. Си било еднаш едно мало, убаво, шарено маче. Мачето било многу палаво. Имало и една голема мана, зашто постојано го прекорувала неговата мајка. Било многу заборавено. Во таа своја заборавеност и расеаност ги заборавало дури и најважните работи. Еден ден, трчајќи по врапчињата кои на ледината колвеле мали семки и ронки што останале на тревата од ручекот на косачите, многу се оддалечило од своите другарчиња мачиња и од својот дом. Почнало да се стемнува, кога врапчињата одлетале и мачето сватило дека останало само далеко од дома. Мачето не знаело како да се врати назад. Почнало гласно да плаче и да бара помош. Но во близината немало никој да го слушне и да му помогне. Така почнала неговата авантура. Само, уплашено и далеко од близките и од домот. Талкајки по беспакето, очајно и беспомошно мачето крај реката забележало воденица. Решило да се скрие во воденицата и тука да ја помине целата ноќ. Кога се разбудило, почувствувало дека е многу гладно. Цревата му кркореле и многу му се пиело млеко. Набрзо во воденицата дошол стариот воденичар. Мачето се израдувало и се упатило кон него за да му побара малку млеко. Почнало да се вртка околу нозете на воденичарот. Но поради прегладнетоста и преплашеноста, мачето не можело да се сети како треба да каже на мачешки начин дека е гладно. Воденичарот се изненадил кога го забележал мачето во својата воденица. Го погалил по шареното крзно. Почувствувал дека мачето се тресе од страв и дека сака нешто да му каже. Ама тоа уста не отворило. И тој повторно влегол во воденицата и почнал да си меле брашно. Мачето, плачејки, стрчало во дворот на воденицата. Таму, за едно дрво, бил врзан конјот на воденичарот, кој спокојно и задоволно си пасел сочна трева. Забележувајќи го натаженото и расплакано маче, конјот му се обратил. Зошто плачеш, маче? Плачам,
зашто ми се јаде. Но заборавив како да побарам млеко на мачешки јазик. Не плачи. Ке те научам како треба да побараш. Ке речеш... И веднаш ке ти дадат да јадеш. Што ти е тебе? Мачките не рикаат? Мачето заплакало уште погласно и продолжило да талка покрај реката. На една ливада си пасила една голема крава. Иако занесена во пасењето вкусна и сочна трева, големата трава го забележала тажното и расплакано маче. Зошто плачеш, маче? Плачам, зошто ми се јаде, но заборавив како да побарам на мачешки. Па за тоа ли се плаче? Кажи муу и веднаш ке ти дадат да јадеш. Слушајќи го ваквиот совет на кравата, мачето се расплакало уште погласно. Разговорот меѓу кравата и гладното маче го слушнал зајакот кој тука поминувал во своето редовно утринско трчање по полето и по шумата. Ах, мори краво, зошто така му зборуваш на гладното маче? Па нели знаеш дека мачињата не мукаат? Тие поинаку се разбираат кога бараат јадење. Една слушнав едно маче како бараше јадење на неговата мајка, ама сега не ми текнува. Несрекното заборавно маче продолжило да оди и жално да плаче, бидејќи цревата се погласно му кркореле од глад. Немало јадено од синок, кога во играта се загубило и не можело во темнината да си го најде својот дом. Во близина на кравата пасела и една овца. Кога го слушнала плачот на мачето, се свртела кон него и го прашала. Зошто толку тажно плачеш, маче? Многу ми е тешко, тета овцо. Заборавив како треба по мачешки да побарам јадење. Добро де, јас ке те научам. Кажи само ме и веднаш ке ти дадат за јадење. А, не. Така овците блеат. Мачките поинаку бараат храна. Ама не можам да се сетам како. Мачето повторно тргнало и набрзо во близина на реката забележало една мала куќа. Во дворот на куќата, крај оградата, се шетала една постара кокошка. Кокошката веднаш го здогледала мачето и му понудила да му помогне. Зошто плачеш? Кога мачето кажало дека се загубило, дека е гладно и дека заборавило како на мачешки се бара јадење, кокошката мајчински почнала да го теши. Сега ќе ти дадат да јадеш. Само треба да кажеш коко, коко. Не, што ти е тебе? Мачките не кокодакаат. А јас заборавив како требаше да кажам на мачешки за да ми дадат да јадам. Мачето се повеќе очајувало и премалувало од глад и умор. Одвај ги влечело нозете и се повеќе губело надеж дека некој ќе му помогне. Сепак, успеало некако да се довлечка до куќата. На прагот на куќата, уживајќи во сончевата топлина, си лежело едно црно маче. Кога заборавеното маче му ја кажало својата мака, црното маче веднаш се понудило да му помогне. Ке ти кажам како гладните мачки бараат јадење? Оди во кујната. Керката на стопанката токму сега го председува млекото. Па кажи мјау. Да, тоа е тоа. Сега ми текна. Така се бараше јадење. Ти благодарам, црно маче. Мачето радосно отрчало во кујната, го видело девојчето и со тажен глас му се обратило. Мјау! Мјау! Кога ја слушнало приказната на заборавното маче, девојчето сватило дека мачето е гладно та прегладнето. Кутрото маченце, ти си
си било многу гладно. Малечката Стопанка му налеала млеко на мачето. Тоа пак на брзина го испило вкусното млеко и повеќе никогаш не заборавило што треба да каже кога е гладно. Мјау! Мјау! Мили мои дечиња, ајде да видиме што научивме од оваа приказна. Значи, научивме дека важните работи никогаш не смеат да се забораваат, бидејќи може да ни се случи како на заборавиното маче. Кога сме гладни, да не знаеме како да си побараме јадење. Исто така, кога се играме во природа, никогаш не треба да се оддалечуваме од нашите родители или од другарчињата, за да не се изгубиме и да не знаеме како да се вратиме назад. Тоа беше се за денеска. До следната авантура. Ве поздравува вашето верно моливче Логи. Се гледаме, другарчиња! Верувам дека утре ќе сретнеме уште многу мачиња, вештерки, принцези. Ќе биде многу забавно. Се гледаме на детскиот карневал!